Армијата на Република Македонија денес одбележува 23 години од нејзиното формирање. По тој повод во касарната Јане Сандански во Штип се одржа свеченост на која за значењето на овој датум говореше командантот на Втората механизирана пешадиска бригада, подполковник Стојанче Тодоров. Со досегашното посветено и одговорно учество на преку 3000 своји припадници во мировните операции во Афганистан, Ирак, Босна и Херцеговина и Либан, припадниците на АРМ докажаа дека претставуваме фактор на кој можат да сметаат нашите партнери. Во текот на изминатата година успешно го завршивме ангажманот во мировната мисија ИСАФ, а од оваа година продолжуваме со ангажирање на персонал во мисијата Одлучна поддршка. Покрај ова, како што нагласи командантот Тодоров, припадниците на АРМ секогаш се тука да помогнат кога се работи за природни непогоди, како што се поплавите во Пелагонискиот, Штипскиот, Радовишкиот, Кумановскиот, Кривопаланечкиот и во последните денови во Тетовскиот регион, што е уште еден доказ дека АРМ секогаш е и ќе биде тука за заштита и помош на граѓаните и институциите на Република Македонија. Во рамките на одбележувањето на празникот на АРМ беше положено цвеќе на спомен обележјето на Македонија во касарната Јане Сандански, а на истакнати поединци им беа врачени награди и признанија.